Civil Media. Видете, не само кон антикорупцијска. Избраните функционери мора да бидат максимално отворени и достапни кон сите граѓани, кон медиумите, кон новинарите, нормално и кон антикорупцијска комисија и нивните барања. Јас и пред неколку дена кажав дека не станува збор само за волјата на избраните функционери. Голем е проблемот кај администрацијата која што не е навикната да дава одговори и да комуницира со оние што поставуваат прашања. И едноставно, ако тој менталитет не го смениме, ќе имаме проблем. Вие колку сакате може да имате волја, ако внатре ве блокира системот, тоа прави големи проблеми. Интензивно се работи, да, апсолутно, тие што се именувани и избрани, функционерите, министрите и така натаму. Правиме до максимум. Знаете, треба време за некој работи. Не можете преку ноќ затворена личност да ја отворите туку така. Тука има стравови, тука има недоверба, сам со себе некој не може да се справи на начинот на кој што се очекува од него. И затоа тоа е процес, тоа е и едукација и поддршка да се стекне таа самодоверба. Меѓутоа, волјата е тука. Значи, максимално сме отворени и затоа не случајно владата на сите овие истражувања е рангирана на врвот во регионот, во споредба со владите од земјите на Западен Балкан. Јас очекувам дека само ќе расте. 78% исполнети критериуми за отвореност и транспарентност, тоа е огромен врвен резултат. Пред две години бевме на последно место. Civil Media.